Веќе добро зачекоривме во ова, а сѐ уште пристигнуваат вести за продажбата на нови автомобили од минатата година. Според собраните податоци на глобално ниво, лидер останува Toyota Corolla, која веќе две децении е на врвот. За јапонскиот модел лани низ светот се одлучиле повеќе од 1,1 милион купувачи. Интересно е второто место за RAV4. Кумулативните бројки кажуваат дека се испорачани 870.000 примероци. Третото место е резервирано за американскиот бестселер F серија пикапи на Ford со нешто под 100.000 регистрирани помалку. На четвртото место сосема неочекувано се најде Tesla Model Y, а понатаму следат Toyota Camry, Honda CR-V, Chevrolet Silverado, Hyundai Tucson, Toyota Hilux и Ram пикап. Генерално гледано, доминацијата на Toyota и американските пикапи нималку не изненадува, која може да биде нарушена само со електричните модели.